Градежната механизација на Пелагонија денеска започна со пробивање и проширување на последната делница од регионалниот пат кој ги поврзува селата Видовиште и Теранци во должина од 1,5 километри. Финансиските средства ги обезбеди Агенцијата за патишта на Република Македонија. На стартот на работите градежниците ги посети градоначалникот Костадин Личков, кој за телевизија Кочани изјави. Веќе започнаа активностите на регионалниот пат што ги поврзува двете општини, тоа е општината Зрновци и општината Чешиново Облешево, поточно населените места, значи Видовиште со село Теранци. Веќе се машините на самиот терен, како што гледате и самите, дека започнуваме со работа или поточно со градежните активности. Изведувач на ова е Македонија пат, со тоа што се надевам дека ќе олеснеме на околност на општина Зрновци, со тоа што ќе биде поблиску и до големите градишта, значи поскратен пат што го имаат проблемот со нивниот мост и се надевам дека во најбрзо време ќе биде реализиран овој пат и со тоа што можеме да заклучиме дека патот ќе биде една олеснителна околност за граѓаните на општина Зрновци, поточно и на граѓаните на општина Чешиново Облешево. И со тоа се надам дека во програмата е влезен до 2017 овој пат да веќе биде реализиран до село Аргулица, со тоа што ќе поврзиме и трета општина, тоа поточно општината Карвинци, и се надам дека во најбрзо време ќе биде завршен овој пат. Довршувањето на оваа делница ќе биде од особено значење и за жителите на општина Зрновци, кои преку него комуникацијата со магистралниот пат Кочани-Штип значително ќе ја скратат. И остана една делница од 1400 метри, веќе средства се обезбедени, изведувач на работите е Македонија пат, овие средства се преку јавното претпријатие за државни патишта, така да навистина сме крајно задоволни што е за кратко време, значи за неполна една година целосно овој пат ќе биде завршен, бидејќи навистина овде очекуваме дека комуникацијата на луѓе, стоки, превозот, значи, ќе им се олесни, пристапноста до магистралниот пат ќе биде многу побрза. Така да очекуваме дека ова ќе допринесе за развој на нашата општина. А оваа делница, преостанатата делница, што останува, припаѓа во атарот на село Теранци, под општина Чешиново Облешево, нивна обврската понатаму, значи, да извршат околчување, мерење на патот околу имовинските правни односи на граѓаните. Јас овде не очекувам дека ќе има некој проблем, така да за неколку месеци веројатно, значи, овој пат ќе биде целосно изграден. Инаку, досега изградените околу 3 километри од патот кој ги поврзува двете села се во функција и овде се одвива зголемена фреквенција.